Госпоѓата Рада Петрушева, низ животот, снимателка, модна дизајнерка, собственичка на бутик, мајка на три убавици. Денес, според околината, писателка, според себе шкртачка. Наскоро има книги колку што има деца. До сега се две. И ѓаволот чита Прада и онаа за улогата на тангата и незиното влијание врз изборот на пердето во кујна. Кога добив идеја за втората книга, 4 ноки не заспав. Значи, 5 дена и 4 ноки траеше тој порив за пишување, каде што буквите, како сместени во една кутија, сакаат да излезат и сами формираа зборови, реченици и приказни. Таа учи од животот, пријателите од неа. Низ книгите и разговорите на листата со животни лекции, од неодамна додава едни нови. Имам среќа во последниве неколку месеци да работам на одел за млади, како што го крстевам јас, одел од гериатрија, каде што се грижам за една постара госпоѓа. И кога наутро и навечер се враќам од работа, поминувам по најубавата улица во градот Скопје, улица Ленинова, и пијам кафе кога ќе ја земам платата и кога ја трошам последната паричка. Во сите кафиња што се овде, а најмногу сакам во Деус, каде што сега сме нели седнати, каде што ги слушам најубавите приказни и ги пренесувам во мојот компјутер, ги местам во фајлови, ги спремам за еден ден, да биде една, па да биде две, а сега спремам и трета книга со приказни. Откако се дружам со луѓето кои имаат повеќе од 80 години, сватив дека оно што многу често го зборувам, дека сум во второто полугодие на животот и дека мене ми се бројат годините како железни парички, сега морам да го смерам тоа, затоа што при разговорот со моите пријатели кои се пред крајот, научив дека почетокот е секое утро. Мојата баба Иванка вели, јао, колку им, леле, колку планови имам, не знам што попрво да направам. Тоа е една лекција на мудрост која се граничи со луцидност, меѓутоа, вие морате да прифатите дека секој ден и секој миг вреди во животот. Успеав суровиот живот да го преставам без депресија и да го живеам без таблетки. Приказните на Рада прво шетаат по Фейсбук, па легнуваат на бела хартија меѓу две корици. Пред да почне да пишува, се отвора како на стол за операција и од себе вади се што е потребно за искрени редови. Неверство, развод, додворување, откачување, падни стани, па стани летни. Кога ќе сватите дека некој кој бил покрај вас, дека никогаш нема да го гушнете, затоа што јас по животот изгубив многу луѓе, се соочувате во еден момент прво сами со себе и со силата која носите во себе и со личностите што ги носите во себе. Вела дека универзална приказна е само она која е вистински одживеана претходна. Затоа што секогаш кога ќе се обидам да измислам или да ја изменам приказната, таа нема таков ефект. После се, вреди ли да се каеш за пропуштени прилики? Никогаш не треба да се каеме за она што сме го изгубила, затоа што ние всушност ништо не поседуваме и ништо не е наше. Не дали, туку колку е тешко да си самохрана мајка на три? Уф. Многу е тешко, ма не сакам да кажам. Многу е тешко да соберете сила и да им ја пренесете на нив. Многу е тешко наутро да им викате постојано, да им велите ќе биде добро, ќе биде добро, ќе биде добро. Надежта не сме да ве напушта, а многу често и сама во себе си велам, зашто надежда не остана знатре во пандорината кутија? Она кога ги броите нивните ноѓиња наутро под јорганот, е всушност тоа што го полни акумулаторот, што ви дава сила за живот. Ке рече грешка е да си за наоколу скоцкана, за по дома запуштена. А за тоа дали е можно да е полно ем тенџерето, ем постелата, ке додаде. Многу голема грешка е кога сакате да бидете домакинка пред се и тенџерето да ви биде полно, а ја заборавате постелата, тоа е најважно. Од тука се почнува, од тука се ствара инспирацијата за убав живот. Тоа не се прави во кујната и во трпезаријата. Кога свати дека успеала во животов? Во моментот кога моите деца во една прилика излегоа и рекоа, мамо, ти си шампион, тоа беше врвот за мене.
Јас верувам дека тоа нема да биде последниот врв, затоа што сум спремна со моите прсти да достигнам многу врвчиња, па макар понекогаш и со подгорени крилца да се вратам назад, нели? Меѓу оние кои ја бодрат со аплаузи за она на хартија, има и такви кои и подаваат рака за да ја вивнат повисоко и понатаму. Издавањето на првата книга одеше со продукција која застана позади книгата, позади расказите, тоа е една фондација Македоника. Втората книга беше издадена со поддршка на жена која ги чита моите приказни. Во меѓувреме за нова година добив новогодишна честитка стан на користење за мене и за моите три керки. Сега кога спомнав во неколку приказни на Фейсбук дека се спрема трета книга, во истиот момент повторно добив финансиска поддршка од луѓе кои партизански сакаа да помогнат, кои акцијашки сакаа да тргне таа работа, затоа што сакаат сите приказни да бидат собрани во едни корици. Важно ли е како ја перцепираат писателските кругови? И покрај тоа што пишувам многу, и покрај тоа што уживам во пишувањето, не е само тој круг и не е само тој филм, ама јас сум многу срекна. Кога ја читате Рада Петрушева, ѕиркате во душата на жена борец, да можев ке и посветев парк, каде ке се пие само чај, зашто Рада алкохол не мириса. Ке се читаат нејзини книги, за убавините на животот ке се зборува, зашто расфрла уникатна енергија и шири вибрации што привлекуваат како магнет. Пишува блиску и лесно, час тажно, час смешно, ама отворено до коска. Редко кој може така. Затоа и ова едно интервју со Рада Петрушева.